Повеќе од 24.000 слободни места има за новите бруцоши за кои во наредните неколку дена ќе бидат отворени вратите на државните универзитети ширум земјава. Од понеделникот започнаа уписите во Битола, Штип и Охрид, а во Скопје и Тетово пријавувањето на студентите ќе започне во четврток. Пријавувањето на кандидатите за упис на УКЛО се спроведува до 17 август. Објавувањето на прелиминарната ранг листа ќе биде на 21 август, додека објавувањето решение за прием на кандидатите ќе биде на 23 август. Кандидатите кои ќе бидат примени ќе може да се запишат на 24 август, според конкурсот во академската 2017-2018 година. На прв циклус студии на УКЛО има вкупно 4095 места, од кои 2255 се во државна квота, 950 со кофинансирање и 890 за вонредни студенти. Од УКЛО велат дека ширум ги отвораат вратите за сите заинтересирани кандидати и се целосно подготвени за новите студенти. УКЛО ќе спроведе уште два уписни рока. Вториот уписен рок ќе се одржи на 1 и 4 септември, а третиот на 14 септември 2017 година. Управата на Државниот универзитет во Тетово пак е задоволна од одзивот на матурантите и нивниот интерес за упис во академската 2017-2018 година. Според објавениот конкурс во јули, за вкупно 60 студиски програми на 13 факултети на ДУТ, годинава може да се запишат 4000 бруцоши. Уписните рокови почнаа денеска и ќе траат до петок, а првичните резултати ќе бидат објавени во 8 часот и 30 минути во понеделник. Во четврток и во петок, односно на 17 и 18 август, ќе биде пријавувањето за упис во прва година во академската 2017-2018 година на Универзитетот Свети Кирил и Методиј во Скопје. Според конкурсот за запишување студенти на прв циклус студии за претстојната студиска година, слободни се 10.818 места. Од нив 5865 се за редовни студенти, за кои годишната партиципација е 200 евра. 3793 места се за редовни со кофинансирање на студиите со 400 евра годишно и 1160 за вонредни студенти, кои исто така плаќаат 400 евра. Новина во конкурсот е укинувањето на дисперзираните студии. Кандидатите што ќе го пропуштат првиот рок за пријавување оваа недела може да се пријават во вториот рок на 4 септември, а на факултетите на кои ќе има слободни места, третиот рок за пријавување за упис е на 15 септември. Во конкурсот на УКИМ се наведени потребните документи и критериумите и условите за упис, меѓу кои и положена државна матура.